Ферари ја испочитува традицијата од прилика на секои десетина години да представува нов модел чија улога е да биде знаменосец на флотата, но истовремено прекина една друга традиција. Новиот F80 место V12 ќе има само V6 мотор. И тоа мал од 3 литри, но затоа моќен, бидејќи со помош на двата турбокомпресора развива 900 коњски сили. За да биде во духот на времето, се погрижија трите електрични мотори кои додаваат уште 300 коњи. Каросеријата е монокок од јаглеродни влакна и има две седишта, од кои со возачкото е повеќе за украс и пополнување на просторот отколку за употреба. Ниту изгледот, ниту пак цената од 3,6 милиони евра нема да ги дискутираме. Ќе бидат направени точно 799 примероци, за кои се зборува дека сите се веќе резервирани. За да не се лутат на оние кои нема да бидат среќни во ваквиот пресврт во погонската механика, куќата од Маранело им го подготви наследникот на 812, чија ознака додичи цилиндри кажува сѐ. Напред поставениот 6,5 литарски агрегат, кој без турбо или било каква друга поддршка на задните тркала испраќа 830 коњски сили, обезбедува перформанси на кои и електричните суперавтомобили можат само да завидат.